Мерката за ангажман на врвни тренери од странство во спортските академии каде се градат младите и идни врвни спортисти наиде на многу позитивни критики. Вчера, само еден ден по нејзиното промовирање, ја поздравија врвни спортски имиња. Пофални зборови за истата денеска кажаа заменик министерот за образование и наука, директорот на Спортската академија, како и младите спортисти од академијата. Навистина станува збор за една исклучително квалитетна мерка, која што во многу треба да го подобри и да го поддржи квалитетот на спортот и развојот на спортските таленти во Република Македонија, кои што во најголем дел се ангажирани и се дел од образовниот, но и спортскиот процес кој што се реализира во рамки на оваа специјализирана установа, односно во рамки на Спортската академија. Идејата за ангажирањето на овие врвни спортски тренери во четирите спорта кои што се дел од Спортската академија, на еден начин ќе биде продолжување, континуитет и поддршка на веќе актуелниот стручен кадар кој што го реализира тренажниот процес во рамки на Спортската академија, еден вид на дополнување, меѓутоа сепак, како и нормално во светски рамки, во делот на развојот на спортот, неопходно е она што е меѓународно признато како кадар тренерски, да даде еден вид стручно знаење, а ние како министерство да дадеме поддршка за потребите и правилниот развој на овие спортски таленти кои што потоа треба да го носат и републичкиот, односно државниот дрес на Република Македонија. Веќе се разгледува кои врвни имиња би можеле да бидат дел од Спортската академија. Подготовките ќе започнат наскоро, а на почетокот на следната учебна година избраниот тренер ќе треба да ги почне своите активности за потребите на академијата. Минатата година имавме проект на тренери гости, кој што во сите четири спорта беше застапен во последниот дел, последното тромесечие од нашата учебна година. Тоа беше составено од одредени тренинзи кои што ги држеа врвните тренери во врвниот спорт во рамки на Македонија. Се надевам дека со оваа мерка ќе успееме да влеземе во контакт и да оствариме соработка во текот на целата година со тренери кои што навистина ќе ни помогнат и на нас како спортски институции, ќе им помогнат на младите спортисти, а секако и на нашиот кадар во однос на едуцирањето и доедуцирањето во врска со спортските квалитети. Младите спортисти велат дека ангажирањето на врвни спортски тренери ќе донесе голем бенефит за нив. Пред се тоа ќе ни помогне во нашата кошаркарска кариера, да се развиваме на подобри кошаркарски елементи и да не коригираат во нашите грешки. Ако ме прашувате мене, надвор од нашата држава би сакал да дојде да ме тренира Желјко Обрадовиќ, за мене еден од најврвните тренери во кошаркарската игра во Европа и пошироко. А што се однесува до македонските тренери, би сакал да ме тренира Марин Докузовски. Сега окей, подобро ќе биде, па како за нас, ние сме посебни во академијата, па би требало да дојдат некои врвни тренери. Па не знам кои се најавени, ама знам дека има, ќе бидат некои добри тренери. Така да би требало да биде супер. Мерката за ангажман на врвни тренери од странство во спортските академии е една од четирите мерки од областа на спортот, кои ги промовираше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски.